C'est un trop... Eh. Oh. Oh. Pozdrav na sljedeći i dobro vam to konatno. Da, Očekov da sak, što ti da беше pozdrav. Sve što treba nam preći, е долу коментар да коментираш со хештег Жикарми. Добро в тедечки, ново видео, нов влогмас. Заследете ме на Instagram пред се, значи там ви известувам за се. Що правиме денеска? Денеска правиме едно видео, кое што онака не планирав да го снимам. Али ете, вчера и денеска не снимав нищо, поради тоа што ете не върнаше на двор и още върне. Нямаше да се снима онака цял време по дома, сум и нема време едноставно. Така денеска правиме реакция на мои слики, кои што вие никога не Чова се слики кои што никогаш никой ги нема виден. Тоест ги имам виден, али другар некој нещо на интернет, никош не се излегава слики. Така да оставате огромен лайк на ово видео, субскрабнете се на каналото обавезно, ако се още не сте, видеки ке си, ке не изеде кринч. Че аз се извинам унапред, ако не изеде кринч, не сум аз крив, значи геби га. Седе си ля. Поздрав исто така до моята сестра, кой што ги бираше овие слики, поздрав до Данича, значи та ги отбираше, видеки та има нели най-много слики. Така та ги отбираше най-кринч сликите и ми прати некои си кажа, некои си 10-15, сега довди имам спремно. Не ги знам ни аз кой се точно. Що можем полека-полека да започнем с реакция, се плашам да го снимам видео. Първа слика имаме ова овде, как ще ме гледате мене, аз како съм седнат овде, овде имахме физичко, знам и ова е в основното. Аз као бела, значи пред се шо е кринч, пред се е кринч, тоа шо белата блуза и сояка, значи блуза сояка. Не ми стои, значи не е тоа тоа, ме разбирате, сега не би носил, али ето, тогаш не съм внимавал и еби. Тоа работа най-бесният телефон, значи Samsung E3 2016, най-бесната телефон, не, 2015, 16 бете по-новите, най-бесната телефонджия, значи много бесна слика, много бесна слика. Тена слика е ова, ова е слика от скоро мислам на Snap Копушта, защото на Snap нели пракям често слики. Ова слика я снимам вънака, мислам я слика вънака от трол, от заебанция седам околно се штракнувам и како шо гледате, изгледа страшно, значи страшно. Исто така важна работа, ако некой сака да прави мимови или ако му се правят мимови, слободно нека вземе от ова видео слики и нека прави мимови, нека ми праки на Instagram, ке реагирам и на мимове в некои от наредните видеа. Тена слика, овде не знам нещо сум нафуран, како шо гледате, ланче имам в уста, т.е. ланчето шо го носе, сега не го носам. А ланче сум го ставил в уста, овде гледам малце, значи мустаки, значи мустаки имам. Пратете ме сега, значи коса наразнена, брада, значи хаос сум. Не ми замерувайте, ке се средам, ви обекям. Овде не знам кой филм ме тепали, овде дефинитивно сум нещо уфуран, не знам стварно и аз шо ми е, али нещо сум уфуран, значи шо ми е, не знам. Следната фо е... Оваа слика настана со филтер, филтер преко Инстаграм и не ме прашувајте зошто настана, бидејќи не можам да ви одговорам. Значи седев, досадно ми беше и се сликав со филтерот на едни бои, нема да напоменувам, нема да навлегувам во тие теми, али се сликав со виножито кос. Страшно кринч слика, страшно кринч. Замислете мене, ме гледате ваков на вистина. Значи сам ке се изедам, сам ке се изедам. Окей, ова фотографија настаната со тоа што снимав едно видео дома пред извици. И сега не знам што направам буквално глупости едно друго. Решив онака за на стори да се сликам, т.е. не за на стори, за на клоус. И оттам настанал скриншот едно друго и дойде до оваа слика. Значи на клоус ранци му повявено, али сликава е страшна. Е сега пазете, за тие што не знам дека е предизвик, кој знае што може да си помислят? Значи тоалет имам и тука. Имам и тука, пазете се! А сега размислите зошто ми е тоа. Се заебавам. Оу. Оваа слика настана кога се сликав, значи кога се сликав за Инстаграм и буквално лаки нещо, пошто тука ме сликаше он, нещо ме насмеали опасно, опасно ме насмеа нещо, знам, много ми беше смешно буквално и он ме слика и аз бърхнувам, се смеам, значи не можем да се смирам, тоа газен е от смеа, едва и съм се смирал и аз знам и оваа слика, страшно нещо, страшно. За оваа слика нямам коментар. Стварно нямам коментар. Како ово въобще настанало? Обяснете ми ве, мола. Како ова нещо настанало? Шос? А, кое ми била целта на ова слика? Ова ме подсеки на Содоби Гарбо на 2015, ако сним. Не сери. Шо покушавам овде да направам некой да ми обясни, некой да ми поясни? Значи некой да ми поясни шо правам тука? Ова може да ви е добър мим, ова може да ви е добър мим. Например, жи како ќе види згодна праска. Мислам не, убава сочна праска или цреши, добри цреши ме сваките. Мислам не, така објаснувам, пошто најте големи се цреши во кесе коги ти ги стават и однака цреши најте. Добра цреша која ќе видам, као найс. Ова е на Инстаграм објавен, ова е много бесна слика, значи ова е 2000, не знам... Нямам поима која, нема да тресам да ми се смеете пак, али овде сум много мал, значи овде не знам ни на школа дали одев, мислам дека не одев, не сум сигурен. И тука сме за Дойран, значи ова е во Дойран и јас сум на плажа и јадам пченка, значи хаос, хаос слика, хаос.
Ovdje se banjam, isto na dojernom, ovo isto dojernomska slika, ovdje se banjam, znači se pravim kao neko je facal ovo onari. E fun fact, se plašev, znači kako što gledate, nosim ovdje muskuli, vidjeti se plašev, nali, ne znam da plivam jedno drugo i cijelo vrijeme, ako nemam nešto na mene, ne vljam u vodu. Ovo bukvalno je mim korena, ne sa kajki kje ti se pušti pred na kameru, znači vidi me tu kako patata sum, kako pomfrit sum jevot. Znači pogledni ja ti ta faca, strašno. Ovdje nešto glumam geng, ovo mi je, ova do sega, vjerovali ne mi je najkrinžur, voda kje se napijem. Znači, ova do sega mi je najkrinč od site, najkrinč, to geng mi je. Evo tuka isto strašno. Lele. Ова на нея е прекив, ова на нея е прекив, но знам и та направила скриншот и сега ме тера ово видео да биде. Значи страмата се овие слики. Погледни я ти моята фаца. Значи маймун, прав маймун. Ова е на трово, кога стрима в летото. И ова слика настана кога ми прати, ми беше као видео на инстаграм, а вон бидеќи знаеше какви реакции. И одам на инстаграм и кога видов една бум. Еве моята реакция. Буквално така, значи буквално. Ова овде, кога одев на школа, нещо нафурен као сум, как шо гледате, значи ранец, телефон и као. Ова е тој телефон, шо ви изборав, значи ова е тој телефон, со кола маска, значи Y3 2015, най-бесната телефонажа. Ова сум Алендар, значи Живко Алендар, ова ви е Живко Алендар, да, значи тие шо не знаат, како мал на умете, паше доле на волците, газ се правив нещо на мафия, едно друго, мафия, и зато ова настанало. Ова слика е не знам точно каде, али знам со моите бев негде излезен, значи као на прошетка и сликава настана со тоа што застанав јас и ме слика, јас не сакав да се сликам, не знам од која причина исто, и излегов вака као, знаеш, јас се стојам озбилен, као насмеј се и тоа, вака излезе. И тоа е тоа, дечки, од ово видео, тоа се ти неколку крин слики, премногу слики има, доколку сакате пар 2, слободно оставете лайк на видео, субскрајбнете се на каналот за повеќе вакви видеа. Ние ќе се видиме со некој од наредните видеа, останете позитивни и уживајте во новогодишните празници. Поздрав се, дечки!